драго што Кочани е вториот град после новата. Прво да изразам сочувство на починатите деца, сочувство кон сите родители на повредените деца. Они беа мотив за оваа книга. Првата моја книга која се вика Дрога, болест на денешнината беше пациент кога ми го донесе починат со овердоза. Книгата е тука и писмото кога го скинав од тетрадката со која покуша да изврши самоубиство и изврши самоубиство, го беше лајт мотив на книгата. Нема поголема болка во човекот од болот во душата, односно бол во душата, стрес, неуроза, анксиозност, паника и депресија. Тоа е мотивот, бидејќи сето тоа го имаше на куп тука. И мотивот ми е бар на овој начин да ја опременам оваа ситуација и помогнам. Мада, знаете, во Библијата има една убава поговорка. Вели, и Господ Бог во својата градина ги зема убавите цвеќиња. Ова беа неговите цветови од Кочани. Целта е книгата која јас ја финансирав, да ја поклонам на кочанчани, односно на Сдруженијето на деца повредени, на починатите родители, на особите кои ќе бидат присутни тука за време на разговорот. Првиот дел ќе јас презентирам книгата, односно ќе зборувам за одредени случаи од мојата пракса, а во вториот дел да самите присутни постават прашања кои што сака да им одговорам. Ова е втора јавна трибина, првата е направена во мојот град Струга, каде живеем, а предстојат уште други, меѓутоа о том потом. Никогаш не можеме да бидеме целосно подготвени. Дури и да ги носевме со себе сите знаења и предзнаења, дури и тогаш повторно ќе подклекневме по силната болка и тага која ја почувствувавме, по загубата на младите лица и големата повреда на нашите деца. Сите ние поединечно, индивидуално, врз основа на своите лични ресурси, капацитети и карактерни црти се боревме да ја пронајдеме силата која ќе не води во денот. Но чекорејќи и еден до друг, колективно, знаевме дека уште во првиот момент дека не сме сами и дека исто мислиме и чувствуваме. Свесноста за тоа дека имаме и кому да се обратиме кога не боли и на своја воја да ја споделиме и раскажеме тежината на душата, раната која не само што се гледа однадвор, туку и таа што се чувствува на душата, на моменти не успокојуваше. Пред се, со голема благодарност на неуморниот медицински персонал, докторите, медицинските сестри, волонтерите на Црвениот крст, психијатрите, психолозите, стручните служби од повеќето дејности и институции, секако роднините, пријателите, соседите, беа и се уште се значаен сегмент за сите нас кои чекориме по патот на заздравувањето. За граѓаните на Кочани, секој добронамерник, соработник, поддржувач ни дава надеж и верба за јакнење на посилното јас, со кој ќе учиме како полесно да дојдеме до своите одговори кои ќе дадат на душата со болка благо олеснување. На наша чест, пример за емпатичност кон граѓаните на Кочани е денешниот наш гостин, почитуван доктор, невропсихијатар Бошко Томовски. Добре дојдовте и ви благодарам за срдечната непосредност да го споделите вашето чувство и потреба да помогнете и да бидете со граѓаните на Кочани. Почитувани присутни, почитуван докторе, почитувани медиуми, огромна чест и задоволство ми е што денес вие сте со нас и една огромна благодарност за вашата емпатија, хуманост и огромна благодарност за вашето одвоено време и труд и напор што го вложивте да бидете присутни овде со нас и во нашето посттрауматско Кочани. Кога го остваривме разговорот со вас, ме подсетивте на старите мои професори кои ги имав на времето, кои преку говорот на телото и преку самите гестикулации го протолкуваат човекот со какви манири и што му фали во животот.
И едноставно ме вративте во времето кога бев студент и сте од тие професори и стручни лица кои сте признаени на Балканот, како со вашата посветеност во науката, така и со огромниот, повеќе од 4 деценијски опит во вашата професија невропсихијатрија. Почитувани, сите знаеме преку што поминавме и дека не постои семејство кое не е трогнато и не е засегнато во нашите кочани, но сите ние вака физички смело изгледаме и се држиме, без разлика кој што има изгубено и кој колку е повреден, но стресот, нервозата си го прават своето и како што гледате веќе во неколку наврати сме сведоци на трагични моменти на дел од луѓето кои беа засегнати во целата оваа трагедија. Ние се држиме физички добро, глумиме јака психоемоционална конституција, но сепак во нас нешто работи и секако дека во различни моменти, кај различни луѓе потребна е било каква помош, почнувајќи од психологијата, психијатријата и невропсихијатријата. Пред нас имаме еден човек за кој е охрабрувам после неговата трибина, доколку имате желба и кој сака може да остане, да поразговара. Тој е отворен и за понатамушна соработка со вас, како во телекомуникацијска или телефонска комуникација, или директно да се видите со него, да ги исцрпите неговите искуства и вештини кои со текот на годините ги има стекнато, бидејќи си има соочено со многу вакви предизвици и многу вакви човечки и душевни болки во неговата пракса и има помогнато на многу луѓе. Уште еднаш да не должам многу, ви благодарам на сите за присуството, огромна благодарност на докторот, една благодарност од општина Кочани за неговата несебичност и неговата хуманост. Господ здравје да ви дава докторот, уште многу години и да помагате на луѓето. Книгите да ги земете, да молам за родителите. Се вика дрога на болесна денешнината. Книга која е штампена во 5. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.